И Бог ни давал упатство дека ние не треба да господариме, дека ние не треба да бидеме со желба за владење. Иако Бог ни дал дар, иако Светиот Дух на секој еден дал дар да служи. Но сепак не е тоа по наша заслуга што го имаме дар. Тоа е по заслуга на нашиот Господ Исус Христос. И ние треба да се служиме еден на друг со тие дарови, со даровите кои што Исус Христос ни ги дал. И на вистина, нека секој еден од нас научи да биде слуга. Нека секој еден од нас ова утро се запраша. Дали јас имам желба да служам или јас имам желба да господарам. Нека секој еден од нас си го испита нашето срце. Што има внатре во него? Ако јас стојам тука, што има моето срце? Сака да се возгорде зашто јас служа, ама Бог може и да ме помести, да постави некој си друг. Што има во секој еден од нас? Сакам да се молиме сите заедно. Каде и да сме, каде и било да бидеме. Секогаш во нашите молитви да молиме да Бог не направи слуги, да му служиме на Бога, да бидеме негови слуги. Со дарбите кои што Бог ни ги дал, да се служиме тука во црквата на секој еден од нас. Сите ние да бидеме слуги, а не да имаме желба за да господариме. Затоа што Синот човечки не дојде да му служа, туку дојде да им служи на секој еден. Така и ние. Видоме дека во 1 Петрово 2:21 кажува, треба да го следиме примерот. А еве кој беше примерот? Дека Синот човечки дојде да служи. И дека ние треба да бидеме слуги. Знаете и ова, дека ако ние служиме на овој свет, ќе дојде ден кога ќе влеземе во Царството Небесно и ќе се радуваме заедно со нашиот најдобар владетел, нашиот вечен владетел, кој што никогаш нема да пропадне неговото царство, кој што никогаш нема да помине неговата власт, туку вечно ќе биде неговото царство и вечно ќе владее. Затоа да му служиме за него. Кога можеме да служиме за некого друг тука, па зошто да не служиме за нашиот небесен Тато? Зошто да не бидеме слуги за нашиот Исус Христос, кој зеде обличе на слуга? Ако тој зеде обличе на слуга, дај и јас и сите ние да земеме обличе на слуга и да се служиме сите заедно. Заклучок за ова тема пиша да служиме се до доаѓањето на нашиот Бог Исус Христос. И да не најди како слуги, не да не најди како некои господари кои владеат на некој народ, туку да не најди како слуги и да ни речи: слуги, над малку сте ми били, ама на многу ќе ве поставам. Влезете во царството и радувајте се заедно со мене. Амин, да кажеме на сето ова. Нека Бог не ги услуша нашите молитви и нека Бог ни даде според нашите потреби. Ама да бараме да Бог не направи слуги и да не најди такви какви што сме како слуги, не како некои кои што владеат. Бог нека ве благослови, Бог нека ве води. Ви благодарам за вашето внимание и за вашето трпение. Амин, да кажем на себе. Драго пријателе Исус, Бог си ме спасите. За нас пострана тој на крст, кревот наш го исплати. Благодат ти дава вечна, мирот свој љубов стран. Да доаѓа
Господа цело земју. Служете му на Господа со радост. Излегувајте пред него со восклик. Знајте дека Господ дека е Он, Бог наш, дека Он не создаде нас, а не ние самите. Негови сме, Негов народ и овци од Неговото пасиште. Влегувајте низ Неговите порти со славословие, во Неговите дворови со песна, славете го, фалете го името Негово, зашто благ е Господ. Неговата милост е вечна и Неговата вистина е од род до род. Амин. Ајде, Господе, отворени срца да ние, Боже, те примиме Тебе, Господе, зашто Ти велиш, еве, ќе дојдам и ќе отворам секое срце кој сака да навистина ме прими и јас ќе вечерам со него. Господе, навистина те повикуваме, Господе, да Ти дојдеш во нашите срца, Боже, да Ти живееш, Господе, и Ти, Боже, си направиш храм во нашите срца. Те молиме, Боже, Словото да го благословиш, Господе, и слугата, Боже, кој го изговори, Боже, Твоето Слово, Ти да го благословиш и Неговиот дом, Господе. И овој храм, Господе, да го благословиш, и секојаш, Боже, да владееш напред, Господе, покрај нас, Господе. Дај, Боже, љубовта Твоја, да навистина се сакаме еден помеѓу друг, Господе, како што Ти не засака од почетокот на светот, Господе. Те молам, Боже, ово Слово, Господе, кој денес беше на трпезата, Господе, дај, Боже, да остане врежано во нашите срца, да еден со друг си служиме, Господе, како што Ти дојде на овој свет, Господе, и покажа која е службата, Боже. Ти, Господе, не дојде како Бог, но Ти дојде како слуга, Господе. За да вистина, Боже, покажеш пример достоен, за да ние, Господе, го имаме Твојот карактер, Господе, да личиме на Тебе, Господе, да на вистина, Боже, си служиме еден помеѓу друг, Господе. Дај ни, Боже, таков дух, Господе, да на вистина имаме понизност, Боже, зашто понизните, Господе, Ти ги воздигаш. И секој еден треба да се понизи и да служи, Господе, како дете, за да имаме дел во царството Твое, Господе. Зашто Ти си, Господе, праведен, Ти си Господар и Ти си онај, Господе, кој немаме зборови, Господе, да искажеме, Господе, Твојата милост и Твојата љубов, Господе. Фала Ти, Боже, што Ти дојде заради нас, Господе, што Ти, Господе, излеа Твојата скапоцена крв, Господе, заради нас, Боже. Што ние, Господе, се оправдаме преку Твојата љубов и преку Твоето тело и преку Твојата крв, Господе. Што Ти умре и воскресна заради нас, Господе. Ти благодариме, Боже. Ти благодариме, Господе, што Ти си благ, Ти си Господ, Ти си се во се, Господе. Немаме такви зборови да Те прославиме Тебе, Господе, Царе наш најголем. Тебе слава и чест. Благословине, Господе, и Ти, Господе, испратиме со Твојот мир во нашите домови. И секогаш, Господе, владеј во нашите животи, се до крајот на нашите животи, Боже, биди со нас, Господе, зашто Ти ни даде надеж, ке бидам се до крајот на овој свет со вас. Фала Ти, Господе, за таа надеж блажена што ни ја даде. Што ние веруваме, Господе, дека Ти си со нас. Ти си со нас, Господе, Царе наш најголем. Ние не се плашиме, зашто Ти го поведе светот и ние ќе го поведеме, Господе. Фала Ти, Татко ми на небесен. Сега, Господе, Те прославуваме од срцето наше, Боже, и Ти отдаваме слава и чест, Боже, на Тебе, зашто нема на кого, Господе, освен Ти, зашто нема друго име за спасение, освен Твоето, Татко мој небесен. Слава на Тебе, Царе наш најсилен. Во Твоето име барам и молам да ме послушаш, Боже, ова молитва, ако Ти е достојна, Господе. Навистина сме грешни, Боже. Не сме достојни да го подигнеме нашиот глас кон Тебе, Господе, но Ти си достоен, Царе наш најсилен. Тебе слава, чест по сите векови. Амин. Божи благослов од мене. Претходно сум кажал, јас сум Ќамил. Оженет сум, имам две дечи на Шалом и Јасенета. Еве тука сме во ова црква, ромска црква. Значи јас работам со деца, сум служител на децава, му служам на децава, така да мојата цел, како што пише во Светото Писмо е, да ги научиме децава да дојдат до Исус, бидејќи така вели Исус, донесете ги сите деца да ги благословам. Значи целта на моето срце е да ги донесам поблиску децата до Исус, да го разберат Исус, да го сватат Исус, да го примат во нивниот живот и тие да живеат заедно со Исуса Христа и многу деца да дојдат до познавање, до освежување, за да имаат живот вечен. Така да бидете благословени сите вие кои што гледате. Кажете, Божи благослов! Божи благослов! Учителе, немаме леп, додеме да купиме леп, а што велите додеме да купиме леп?
Да, дойдеме да купиме леп. Одете и купете леп. Да, додеме. Ајдете додеме. Жено, дай ми да пијам. Како ти јудеец, бараш ли мене Самарија да пиеш? Вие јудејците, ние самаријанците, не живеем. Ако би го знаел, дарот Божи, и кој овој што ти вели, дай ми да пијам. Ти самата би побарала и тој би ти дал жива вода. Господи, нема зашто не знаеш, а кладенецот е многу ладен. Каде пак ти жива вода? Зар ти си поболел од нашиот татко Јаков, кој што ни го даде кладенец, тој сами ја пиеш. Неговите синови това ви добито. Секој иде што пие од тоа вода, пак ќе ожени. Но кој ќе пие од водата што ќе му давам јас, нема никогаш да ожени. Таа ќе стане извор на вода, што ќе тече во животот вечен. Господине, дај ми таа вода, за да не оженим и да не доаѓаме да цркува. Оди, повикај го твојот маж и дојди тука. Јас немам маж. Право кажа дека немаш маж. Си имала 5 мина мажи и сега ово што го имаш не ти е маж. Господине, гледам дека сте друга. Нашите таткови се поклонуваат нова пат. А вие велите дека Јерусалим е место каде што ние треба да се поклонуваме. Жено, верувај ми, доаѓа времето. Кога на оваа планина, онито во Јерусалим, нека се поклонуваат на Отецот. Вистинските поклоници треба да му се поклонуваат на Бог со дух и со вистина. Затоа што Бог е дух и тие што му се поклонуваат треба да му се поклонуваат со дух и со вистина, а спасението е од јудејците. Учителот зборува со жена Самаријанка, можеби и го нуди спасението. Ајде да видиме за што зборуваат. Молчи, ајде побрземе, може учителе е многу гладен. Учителе, семи, јаде. Не сакам. Јадете. Мојата храна е да го исполнувам делото, оној кој што ме прати. За вие не видите дека за 4 месеци доаѓа жетва? Видете, подигнете ги погледните кон нивето. Бели се, спремни за жетва. Има една поговорка која вели: еден сее, а друг жнее. Јас вас ми дадов да жнеете она што не сте трудели. Други се трудеа, но вие увлеговте во нивниот труд. Многумина самаријанци поверуваа во мене поради жената Самаријанка која рече да ги открија сите тајни. Дојдете да видите овој човек кој што ми кажа се што сум направила. Ми кажа дека Христос, Месијата, за кого пишува Мојсе и пророците. Да, и ми кажа дека сум... дека си имала 5 мажи. Да, и ми кажа дека е... Дека тоа е водата на животот. Да, ајде да одиме да го Да, Учителе, дојди и зборувај ни. Благословени да сте!